на 15! Туцање е најбитна операција у овој празник и причињава големо задоволство, особено кај помладите. Али со јајца се туцат и постари. Ево, земи да демонстрисаме, Клисар. Се удира така што само со јајцето дрк. Ето. И тој што ќе му остане цело јајцето, он е победник и он иде даље. Исто ми се свиѓа и то, а, забораив, има некои мангупи што се со дрвени јајца што ве удара и може да направат пузар, меѓутим то ние ги познаваме и онако. Исто ми се свиѓа то што многу млади се збират, вака се скупнат пред црквите. Исто, меѓутим, го мават попот со јајца, а то уопште не е лепо, никој не го погоди. И управо зато ја дадов еден краток увод и сега ќе ги запитаме ние тука луѓето што се оваа богослужба, да ни кажат малце поопширно у врска со ова. Сметам дека е потребно за јавноста во оваа пригода да се кажи следново. Воедно имуето притиснати од стегите на тоталитаризмот, народот имаше цел само да гаѓа по свештените лица со една боја јајца, само со црвени. Благословен Боже наш. Благодарение на напливите на демократијата и на влегувањето на демократските процеси и на овие наши македонски простори, луѓето почнаа да фрлаат по свештените лица и со различна боја јајца, кажувај ги боите. Плава. Плави јајца. Жолта. Жолти јајца. Зелена. Зелени јајца. И така натаму. И така натаму јајца. Благословен Боже наш. И треба исто во оваа пригода да се покаже, да се каже и да се потенцира и следново. Благодарение на нашата влада македонска, во овој момент се увезува цел контингент јајца од увоз. По 100 денара табла. По 100 денара табла, како што рековте вие пред малку. И сега на општо задоволство народот може да се чука колку што сака за ефтини пари. Благословен Боже наш. И на крај, нормално, кога ќе ви кажат „Христос воскресе“, вие треба да кажете „Фала такоџе“ и одакто. Благословен Боже наш. К15!